кога ја запознав. Се случи без никакво предупредување. Немаше бавно приближување, ниту внимателно испитување. Беше како некој да запали светло во мене за кое ни самиот не знаев дека постои. Од тој момент, таа стана повеќе од личност во мојот живот. Стана чувство, цел, надеж. Се трудев околу неа не од обврска, туку од најдлабокото срце. Бев нејзин пријател кога сакаше да зборува, потпора кога ќе паднеше, заштита кога светот ќе станеше премногу гласен. Слушав, разбирав, останував, дури и кога беше полесно да си заминам. За мене никогаш не беше прашање дали треба да бидам тука за неа. Едноставно бев. А таа ги зборуваше вистинските зборови. Зборови што длабоко се врежаа во мене, зборуваше колку би ме сакала. Како не само што може да замисли живот со мене, туку и го посакува. Тие реченици станаа моите сидра. Ја верував в неа. Верував во нас. Но додека нејзините зборови ветуваа блискост, нејзиното однесување создаваше дистанца. Постојано ме држеше на растојание, ме тераше да се сомневам, а всушност никогаш вистински не ме гледаше и не ме болеа најмногу нејзините сомнежи, туку гласовите на другите што се вмешаа меѓу нас. Гласови што не ни ја посакуваа среќата и кои таа ги слушаше погласно од сопственото срце. Сепак, останав. Затоа што верував дека љубовта е посилна, дека еден ден ќе сфати што имавме. Но во еден момент, ние исчезна. По сите зборови, сите соништа, сите моменти што за мене беа вистински, таа само се сврте, како никогаш да не сум постоел. Без борба, без поглед назад. Само празнина. И таа празнина боли повеќе отколку што некогаш сум можел да замислам. Тоа е чувството дека си бил заменлив, небитен. Како сѐ што сум дал никогаш навистина не стигнало до неа. Но уште повеќе боли помислата на тоа што можеше да биде. На сите патишта по кои никогаш не тргнавме, на животот што можевме да го изградиме. Зашто и покрај сѐ, и покрај разочарувањето, и покрај болката, мојата љубов сѐ уште гори. Можеби тивко, но постојано. И некаде длабоко во мене сѐ уште живее таа надеж дека еден ден ќе застане, ќе се сврти и ќе сфати дека нејзиното срце ќе ја врати таму, каде што некогаш бевме, кај мене.